Денеска во Брисел го одржуваме билатералниот скрининг состанок за поглавје 2 Слободно движење на работници. Со пристапувањето на Северна Македонија во Унијата, за македонските граѓани ова значи работа без работна дозвола, еднаков третман при вработувањето, како и државјаните на останатите земји членки на ЕУ, еднакво социјално осигурување како граѓаните на земјата членка каде што работникот е вработен, право на пензиски и социјални придонеси, меѓусебно признавање на квалификациите. Имаме направено низа реформи во оваа област, но уште треба да се направи. Северна Македонија има склучено 22 билатерални договори за социјално осигурување, од кои 15 се со земји членки на Европската Унија. Исто така имаме подпишано договори со 9 земји членки на Европската Унија за користење на Европската картичка за здравствено осигурување на територијата на Република Северна Македонија. Во Брисел, македонскиот преговарачки тим имаше интензивна недела на презентирање на досегашните реформи и работата презебена во областите на финансиски услуги и заштита на потрошувачите, како и јавно здравје. Овие поглавја содржат прописи исклучително важни за граѓаните и квалитетот на животот, но и за финансиската и макроекономската стабилност на Северна Македонија. Ни останува уште да презентираме за постигнувањата и усогласувањата со Европската Унија за поглавието 8 конкуренција, многу важно поглавје од кластерот 2 натрешен пазар, и според предвидениот календар продолжуваме со третиот кластер. Преговорите со Европската Унија се одвиваат по планот. Успешно го водиме скрининг процесот, тимовите се добро подготвени и се на нивото на задачата во сите области. Важно е да го задржиме ова темпо и да одржиме континуитет во преговорите со Европската Унија. Тоа ќе наметне забрзување на реформите, што е секако во наш интерес, за добро на државата и на граѓаните. Да докажеме дека сме сериозна држава за членство во Европската Унија и дека сме исполнителни во спроведувањето на нашите обврски и Европската реформска агенда. Во ноември оваа година подготвени за следната фаза да продолжиме понатаму и граѓаните да почнат вистински да ги чувствуваат придобивките од пристапните преговори со Европската Унија.